Мобилни екипи на комуналното јавно предпријатие Водовод од рано из утрина излегле на терен за расчистување на снегот од улиците, при што овозможиле целосна проходност на сообраќајниците на сите критични места. Покрај механизацијата во употребата на сол и песок биле вклучени два трактора со расејувачи. За тоа како службите се справија со денешниот снег, повеќе од изјавата на директорот на комуналното јавно предпријатие Водовод Иван Иванов. Веднаш после обилните врнежи на снег, екипите на комуналното јавно предпријатие излегоа на терен и додека траја самите врнежи, механизацијата на водовод вршеше фрлање на... Беа вклучени двата трактора со сјалки, преку кои се фрлаше сол и песок на критичните места во градот, значи сите поголеми успони, сите... критични места кај што се ствара голомразица беа покриени. Покрај денешните активности во КЈП Водовод се вршат организацијски подготовки за екстремно ниските температури кои се најуваат за ноќте како и за деновите на викендот, кои според метеоролозите треба да се симнат до минус 12 степени Целзиусови. Патиштата се проводни и меѓутоа поради очекувањето на ниски температури во текот на вечерта, фрлањето на песок и на сол ќе продолжи и во текот на вечерните часови. На граѓаните им се препорачува да ги преземат сите превентивни мерки со соодветна заштита на надворешните чешми и другата водоводна инсталација со цел да се спречи замрзнување на истите. Поради очекувани голомразици на предпазливост и зголемено внимание се подсетуваат возачите и пешаците, се со цел да не дојде до повреди или какви да е несреки во сообраќајот.